После пауза од една година и два месеци, предизвикана од пандемијата со коронавирусот, Културно-информативниот центар „Романса“ од Македонска Каменица се враќа во колосек и започнува со реализација на своите програмски активности, имено на 1 јуни 2021 година, вторник, со почеток во 19 часот на градскиот плоштад во Македонска Каменица е закажано да се одржи концерт на учениците по хармоника во класа на професор магистер Тони Лазаров и професор Милан Коцев при Државниот музички училишен центар „Сергеј Михајлов“ од Штип. Ќе сакаме да најавиме прекрасен концерт на учениците од ДМУЦ „Сергеј Михајлов“ Штип во класата на професор магистар Тони Лазаров и професор Милан Коцев, нивни ученици по хармоника, еден целовечерен концерт од саат, саат и половина, кој е предвиден на градскиот плоштад во Македонска Каменица со почеток во 19 часот. Но ако временските услови не дозволуваат да биде концертот на отворено, истиот ќе биде одржан во големата сала при Дом на култура во Македонска Каменица, секако со сите протоколи за заштита од COVID-19 коронавирусот. Идејата за овој концерт е, пред се, нели, да се малце вратиме на убавите настани на концертите за почеток на оваа година, бидејќи самите мерки се на некој начин олабавуваат. Идејата е да кажеме и да презентираме дека хармониката како инструмент не е пред се инструмент за народна музика, за свадби и за такви некои веселби. Сакаме да кажеме дека хармониката е инструмент на кој пред се се изведуваат и други класични дела од типот на валцери, полки, маршови, како европска и светска позната музика. И оттука самата идеја и соработката со професорите од средното училиште во Штип, во кој исто јас имам завршено средно училиште, исто ми е многу вака мило што ќе бидат наши гости. И самиот концерт е предвиден во два дела. Првиот дел да биде дел на класична музика, односно на класични дела исполнети со хармоника, а вториот дел ќе биде исто така дела исполнети, нели, со народни ора од познати наши композитори. Програмската шема на овој концерт се состои од два дела, и тоа класичен и народен дел. Доколку временските услови не дозволуваат концерт на отворено, истиот ќе биде одржан во големата сала при Дом на култура Македонска Каменица со ограничен број на публика, односно 30% од вкупниот капацитет на седишта во салава. Поради моменталната состојба со COVID-19 се замолуваат сите оние кои ќе бидат присутни на настанот да држат оптимално растојание, кое што е предвидено од страна на Комисијата за заразни болести на Македонија, и задолжително да носат своја заштитна маска со себе.